Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Дали утре да има јавен конкурс, дали јас би добил на тој конкурс? Со двотретински? Не, бе, друже, партиите одлучуваат. Не, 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 закон, не закон. Партиите, партиите не сакаат. Мине лично, мине Цветино, зошто господинот Тахири, да, Сефер, Цветин, зошто него сакавте Сефер? Ја чи јас? Не, не, Цветин и Димишкова против категорично. Сакам да ја едно друго прашање. Не, зошто не е прифатлив Сефер Тахири? Системот е партизиран. Системот е партизиран. Тој е системот наш и тој ќе биде партизиран. Дали ќе биде адхок тело, дали ќе биде советна агенција, пак партиите ќе одлучуваат. Или беше подобро странци да бидат? Чекај, чекај. Кога се одлучуваат партиите, ние немаме демократија. Бидеќи и со тоа што го предлагаш, партиите пак ќе ти одлучуваат. Ноќен експрес на канал 77.